Во пресрет на еден од најголемите христијански празници, Велигден, учениците уште еднаш ја покажаа својата креативност. Во училиштето Блаже Коневски денеска се одржа традиционалната манифестација Велигденско јајце. Јајца во најразлични бои и голем број декорации ги красеа штандовите на учениците од сите основни и средни училишта, детската градинка, ученичкиот дом, балетското студио Анабел и општинската организација на Црвениот крст. Идеите произлегуваа од самите ученици, а изработката, тоа беше, нели, нормално потпомогнато од наставниците со сета нивна поддршка, ние колку можевме бевме самостојни во оваа изработка. Задоволни ли сте како се продаваат денес? Задоволни, има, значи, премногу интерес, поготово, еве, за вие слики некои, исто со помош на наставниците, значи, стварно задоволни, презадоволни може да се каже. Задоволни сме, ни помогна наставничката по техничко и по ликовно наставникот и сѐ тече како што треба. Се продаваат јајца. Градоначалникот Шадиев изрази задоволство од идеите на учениците и желбата да ја докажат својата креативност. Заедно со својата сопруга ги посетија сите штандови и ги одбраа своите омилени декорации и велигденски јајца. Веќе кошничката ми е полуполна, да кажам, бидејќи не сум ни на половина уште од штандовите, меѓутоа градоначалникот заедно со сопругата ќе ги помине сите штандови и во кабинетот, и во домот, и секако амбулантата на сопругата ќе бидат ставени овие подароци. Поддршка на манифестацијата и оваа година дадоа членките на Здружението на жени и Активот на жени пензионерки, кои подготвија традиционални специјалитети за велигденската трпеза. А сѐ што се приготви на масата е нашето традиционално велигденско бележје. Црвени јајца вапцавме, направивме пармаци, на нашата велешка трпеза за Велигден, сѐ што се изнесува, ние овде го прикажавме, го манифестиравме. И оваа година манифестацијата Велигденско јајце има хуманитарен карактер. Учесниците ќе ги сумираат резултатите и во договор со локалната самоуправа ќе биде донесена одлуката каде ќе бидат донирани парите.